Со нас е Илона Евтимова, та е програмски координатор во МИМ и иначе и самата била студент. Здраво, Илона. Здраво. Како си? Добро, хвала. Може да ми кажеш во што се состои твојата работа во МИМ? Мојата работа од неодамна се состои од тоа што сум програмски координатор на програмата за едукација на новинари во МИМ. Инаку програмата се реализира веќе трета година. Ова е значи ќе биде третата генерација на млади новинари роми. Така да јас сум им програмски координатор, самиот термин не би се кажа дека јас ќе ги координирам, освен тоа што ги имаат класен раководител, еден вид класен раководител, тука бидам јас за координација на самата група. Вие се задолжени за нив? Да.